ова епизода имам нешто да ти кажам, нашиот скромен подкаст, мислам дека е 12-та епизода и една специјална, пошто сме на едно специјално место овдека горе под Велесто, да кажам, погледов кај што е најубав, кај што сите идат и Скопјани многу реално за уживет во овај поглед, а не случајно сме ваму нагоре на кај, да кажам, планински весела и на кај Галичица, пошто имам еден специјален гостин, еден млад охријанец кој што е македонски шампион, не знам поинаку како да го представам на планините, кој што последниве 2 години, да кажам, така нешто 3 можда, и во наредните 10, дека ќе владеат и ќе си владеат по планиниве. Поинаку не знам како да го представам, ќе каже тој како саке да го доживуваат луѓето, како го представуваат, како тој сам се представуваат. Од мене деки шампион Дејан Ангеловски. Еден аплауз, ајде, сите во студиото тука огромно. Со козиве аплауз, тоа е тој амбиент. Здраво, јас сум Дејан Ангеловски, планински тркач, атлетичар, маратонец, ултрамаратонец, скайранер или небеско трчање во превод. Пубо ми звучи небеско трчање. Небеско трчање некако звучи, ама не го користи многу скайранер. Добро, англицизми ве са поиќе она. Да, и од све по нешто што е застапено на планина. Значи, колку време си присутен во тој дел, да кажам, планинско трчањето, сите аспекти што ги наброја? Планинско трчање почнав од атлетика, мислам, преминов ми беше од атлетика во планинско трчање, што е скрос различно, значи, да речам, врска нема планинско, ова сега што го правам со атлетика, ама сепак е спорт и има трчање, има трчање, значи само тоа ги спојви две работи. 2018 во склоп на една атлетска трка што беше на планина и тоа е планинско трчање, ама ја организираат атлетска федерација, не другиве федерации што се од трейл ранинг федерација или скај ранинг федерација. Бев на европско првенство во Скопје и направив доста добар резултат за досегашниве успеси на такви првенства што се, да речеме, кај нас или што одат младиве и општо што се надпреваруваат атлети професионални прамуабет, имав јак резултат, значи во прва половина бев од Европа. А то ти беше прво такво, така? Да, од 60 надпреварувачи бев 25. Што до тогаш таков успех. Јас, знаеш, не очекував некако, не бев свесен дека тоа е едноставен успех, ама реакциите од сите атлетичари таму што беа, значи претежно атлетичари, беа огромни, ко да имам некој успех, некој рекорд или победено на некоја трка, а јас 25-то место, некако бев збунет, викам. Не знаеш што да мислиш, што да очекуваш. Па 25-то место, то сепак е успех за да си 20 во Европа, сепак во планинско трчање, што не се ни занимавав со планинско трчање. Да. И понатаму требаше да одам понатаму на светско, па нешто се скомплицира и се припремав, бев мотивиран кон тоа, насочен кон тоа. То ти беше мотивацијава што иде на европско Скопје, мислам, кој беше скоков од атлетика, од тоа, знаеш, што планинско, од кај те привлече? Планинско адреналин имат поиќе, неочекувано е. Пошто кога почнавме да се тркаме, сите некако многу агресивно и оштро. И мене не ми беше јасно некако и дури страв те фаќат од самиот страв и адреналин. Да. И тргнав во последнава група, пошто немав искуство, јас така скоро последен тргнав и кој што трчавме нагоре, помини еден, друг, трети, се мотивираш, што цело време поминував некој нагоре. Надолу добро никој не ме стигна, пошто патеката беше 6 километри,
со 400 негде метри искачување, тој е од прилика колку од Бензинска до Велестово, ама во 6 километри, значи горе и долу. 3 нагоре, 3 надолу. И по технички терен малце интересен и во секој случај динамично е цело време, имат тркање некако. И во јули месец беше малце екстремни условите, топло. И тука навлегвиш некако во поекстремно, пошто во атлетика, да речеме, целиш кон некој тајминг, ама лоши услови, екстремни, топло е и не можеш да го оствариш ради условите. Овдека имаш тркање некако, не целиш кон тајминг, ама целиш ке го стигнам него, да не ме стигне друг и тука е тркање оси. Да. Сега, пошто не знам колку знае, дали знаат поиќе помалку, неважно, да си кажеме ето, да не сме скромни, односно ти да не бидеш скромен за успесиве што ги доживеа од тоаш ко навлезе, да кажам, од трейлове, дали од Охрид трейл, дали на другиве во Македонија, што се може да кажеш и колку ги имат и како то се менвит од година во година, дали ојд на подобро, поиќе расте, поиќе трейлови, поиќе градови се вклучуваат кон планинсково тркање и сите тие работи. Кој ти беше прв на успех, да речиш, ојме во права насока сум? Одма после европското 2018 трчав Крали Марко Трейлс. Таму по колку километри се вака, колку да за вове на луѓе од прилика? Крали Марко Трейлс, тоаш првата трейл трка, не планинско трчање што е од атлетска, туку трейл трка. На Трескавец се трчеше 16 километри, мислам беше, со 800 метри искачување. И некако многу поразлично ми беше од тоа што го трчав на европското и освоја второ место на таа трка и многу ми беше тешко, значи многу потешко од европското, пошто кратка беше и брза и адреналин поиќе на ова, морат малце и тактика и променлив терен. И кога финиширав некако си викам тешко ми е, не знам дали сакам ова да го правам, да си трчам атлетика пак. Ама второ место ме мотивира некако. Понатаму продолжив атлетика пак да трчам, ама следната година трчав 2019 Sky Race. Значи трейл, па Sky Race трчав. Sky Race и трейл е различно и планинско трчање на водно што беше европско. Скроз. Sky Race се трки што се одржаваат на над 2000 метри надморска висина и треба да имат да речеме стрмнина од 30% нагоре. И екстремен терен, значи. Трейл мој да се одржават и по патеки, козји патчина, до Велестово, до Еленврв, до Рамне, такви некои. Кај нас, Охрид трейл што е тркава. На Скайрейсот се појавија најаки, да речам, во Македонија што трче до планинско трчање. И екстремно беше, значи јас никогаш, да речеме, до тоаш не бев на 2700 каче. Магаро, највисоко бев качен 2250. Да. И мене со трчање. И сега прв па, значи, рачунај на Тито врв со трчање се качува. Под патека. И истрчав побрзо од 3 часа, значи на 20 км патека со 2000 метри висинска, побрзо од 3 часа, што за некои стандарди, да речеме македонски, тоа беше многу брзо. Значи првиот истрча 2:47. И јас истрчам 2:59. Ставно си ги фаќам тие несвесно, ама ги фаќам под една минута или некоја секунда. И шести завршив. Од таа конкуренција можда, да речеме, имаше 500 сериозни тркачи, пошто
реално немој секој таква трка да трча. Јас имав тоаш 19 години. Што разбира дете, таква трка што е. И многу некако тоаш ме мотивира, си викам и гледав многу трки по интернет, екстремни беа и колку луѓе само во светов се загрејани по такви трки. По адреналин, на некој начин нов екстремен спорт. Да. Downhill biking, Да. ко параглайдинг, нешто само овде има надпреварување што уште поекстремно се прави. И не е само ке речиш ај нагоре како трчате нагоре пошто е стрмно. Надолу делов е многу потежок од колку нагоре. Да, мисле дека полесно дека е надолу. Да, пошто нагоре реално толку е колку можеш ќе брзаш, аеробниот капацитет е тој. Се спремав, имав уште од тоа што веќе си викам ќе се посветам максимално на планинско, пошто морат едноставно да направиш некоја разлика. Не можеш на све да се посветиш. Да, бе, избор еден морат. Кај нас во Македонија секој со све се занимават. И морат, ако сакаш да направиш успех и резултат, да се посветиш на едно. Не можеш све. Пошто еве и да речиме планинското трчање што трчав од атлетска федерација со скайранингов се различни. Значи многу се различни. Што мора да се посветиш на едно, еве и ултра трчав и тоа е различно од скайранингов. Сега тука е исто што на Пелистер што ја трчав ултрата, пример, 60 км беше со 3700 висинска. И таа е Sky Ultra. Значи скайранингов како дисциплина имат неколку категории на трки што се признати светски со федерација, со све, само кај нас уште е во подем. Значи имат Sky Ultra, Sky Race или Sky Extreme и Vertical Kilometer. Sky Ultra ти се па може да спаднет и овие Охрид Ултра што е Пелистер на високи планини што се и што исполнуваат критериуми, мислам беше да е над 50 км и над 3000 метри да имат искачување. И нормално теренот да е над 2000 метри. Сега после имат Sky Race, тие се пократки, мислам до 42 км, до маратонска дистанца и 2000 метри треба да се минимум искачување. Или 1500, не сум сигурен тука, ама така нешто. И Vertical Kilometer, та треба да е помала од 5 км или 5 км и 1000 метри искачување. Сега имат периоди, сега зависи за што сакаш да се припремаш. Да речиме, еве, за Sky Race се спремам сега, или за маратон, Sky маратон, да речеме, 42 км. Немој некој што се спремат за маратон на Рамна, Визер маратон 42 км, не е истото со Sky маратон. Да бе, дефинитивно е различно. Еден маратонски тркач, знаеш, кога си маратонски тркач, се знае, многу компетитивен си, време целиш, со тоа се спремаш, ама кога ќе дојдеш на планинска трка, некако све то не гледаш многу, гледаш максимум од тебе да даеш и едноставно некако природава ти диктира ти како што ќе правиш. Еве и јас да речам, пример ќе тргнам на некоја трка, најчесто на утре пошто е 6 км што се, ќе тргнам со мотивиран, тренирав, путам да победам и трчате во група нормално и си викаш, добро, спори се, вака ќе победам сигурно. Со тој мајндсет тргвиш. И кој ќе одат километри, некако си викаш тешки нозе. И прв да си пример, еве јас на трка, прв трчам напред.
се пулиш назад, а веќе ме стигне, викаш, ама нек ме стигне цеат. Тоа е, што да правиме, толку ми е силата, толку е енергијата. После, кој што тркава си викаш, второ, трето не е битно, и накрај последните веќе готово, немаш повеќе енергија, си викаш, само да завршам. То се некои левели, да речеме. Нивоа, кај што етапи во трка. Само да завршам. Идиш до ниво кај што викаш само да завршам. Последно 10-то, 100-то место. Да поминам линијава, финиш лайн. Ке лайн. сум задоволен само да завршам, викаш. Први викаш ке сум задоволен со прво само, друго никое место. После задоволен сум само второ, трето некое, подиум да фатам. И накрај си задоволен само ако завршиш. Да. А сега ево ти пример, мислам не ти генерално сите најголема конкуренција си сами од себе, си така од претходната трка да си подобар во нареднава. Кој што правевме муаве дека и времево гледаш да ти е подобро, дури да не е истото место и да си завршил прв, поќе ќе си задоволен ако в година завршиш втор со пубо време од претходното? Да, па реално, ако за мене лично сега на некого сатисфакција му е првото место пред се. Ми значи ништо да завршам прво место, примерно Охрид Ултра 66, ако имам послабо време 10-15 минути од лани. Можам да завршам и 10-то место, ако имам јас подобро време за поласат, да речеме, од то лани, треба да сум максимално задоволен, пошто имаш прогрес. А то местото зависи од многу фактори, сега имат многу јаки тркачи, ти не знаеш, и јас лично не можам да се ставам сега на некоја светска листа, пошто уште немам трчано на светско ниво. Добро, кај нас ти си сега, сепак може да се стаиш на висока позиција последниве така 2-3 години, ево пред 3 години да кажеме 2018 ако си почнал со првото до сево, лани беше на Охрид трейл прв заврши, сега последниот трейл на Матка исто прв заврши, друго имаш прво место? Воглавно овие тркиве, значи тие се интернационални трейл тркиве. Стајани се во календар на ITRA, International Trail Running Association, секој може да се пријави, поени добиват на интернационално ниво и јас добивам на интернационално ниво, бодирани се на интернационално ниво и се зависи значи до конкуренцијата и тоа е најбитно. Еве пример на Тито Врвко трчав 2019 бев 6-то место во јака конкуренција, лани победив. Да. Во истата конкуренција добро со плюс минус некој да речиме, ама направив и рекордно време на стазата што беше 2:47 беше 2:47 или 2:40 беше ко трчав 2019, јас истрчав 2:39. Пак под ова, значи цело време е доста битно што трчам една минута под или неколку секунди. Еве и на водно Матка сега истрчав 4 сати и 59 минути. Пак под 5 сати. Да. Што не ги ни планирам, знаеш, некој тактизира. Да, то си има нешто подсвесно тука. На планина не можеш тие работи да ги планираш. Значи, не можеш да планираш време. Некој мој, јас не сум толку експерт, ама да си на планина експерт да планираш време, пошто е многу тешко. Многу услови се за ветар, сонце многу топло, па еве на водно Матка снег, кал. Да. Па ладно беше сабајлето минус, слегвиш на Матка, топло е, пеко. Па многу фактори зависат, не можеш да планираш никакво време. Сега јас имав зацртано некое време, не можам да речам дека трчав така само и од прилика тука бе. Ама имаше различни фактори што влијаја пак врз тоа време, пошто морат некојаш и
времето да си опулиш, пошто сепак за време трчаш, не трчаш за... Во секој случај. Овде кај нас сакам да те прашам сега како млад вака спортист, конкретно Охрид после во Македонија, кои се условија, какви се условија за тренинг, за дали имат услови едноставно или сам си ги диктираш условиве, дали имаш поддршка, дали имат професионална поддршка исто првично покрај финансиска, покрај пријателска секаква. Дали имаш, пошто овдека кај нас од една страна ќе речиш во Охрид имаш планина Галичица, ево имаш терен даен од Господа, така ти е природава, ти дала терен. Сега покрај тоа сигурен сум, ако се споредиме со некои други светски, дека имаме услови, ама дали имат услови од ова друго, што викам технички услови, екипно, не знам, клубови, тренери, тебе некој да ти каже вид ваква диета, таква сега, ваков тренинг, таков тренинг, за може да издржиш во наредниве 5 години, да си на ниво. Епа, условите, ние сме многу навикнати во Охрид, во Македонија општо, само да се жалиме. Значи, се жалиме, нема, тешко е, изговори еден куп, заш не можеме да направиме нешто. Сам условија си ја правиш. Да, треба поддршка од фамилија, од другари, од пријатели, од еден куп ствари треба поддршка, ама накрај ти самиот едноставно... Зависиш од себе си, да. Да, пошто имаш планина, треба планинава многу работи си повлекви самата со себе, ти треба многу опрема прво. Различни се условија. Опремата и после ќе ја ставиш на страна кога ќе ја набавиш, исхрана, еден куп што мора да ја внесиш, немат, иначе некој треба да прави дома, мама треба да прави, што се викат. И то све ако не се поклопи, тешко, многу тешко и студирање, другари. Така Не, да речам, не сум едно професионално ниво кај што можам сега секој мене да ми служи. Не сум јас центаров на вниманието и светов, пошто секој си има тоа врз. Да, ама треба ти за тоа од професионална страна да имат некој кај што ќе мој барем ко клуб нешто, не знам во тој стил, дали тренер, персонален тренер, така, кај што викаш што тебе ти служи. Јас то све си имам средено, сам во тим најубаво е да се работи, да се разбериме, најубаво е да си имаш клуб. Еве, јас има некој што те туркаат плюс. Да, што те мотивира нормално то и што можеш да дојдеш заедно на трки, заедно да тренирате. Доста е битно тоа, пошто тренингов ко тренинг, јас неделно трчам по 10 сати и навистина 10 сати да трчаш саме. Општо не само не трчам 10 сати, имам еден куп ствари и вежбање и тренирање и све кој ќе се совпаднит. Во главно имам и за тренинг се најдвет другари за било шо малце поддршка и мотивација, пошто многу е тешко во денешно време, тешко е да се најде мотивација. Најчесто мотивација ќе најдеш преку трка. Се спремаш за една трка и таа ти е мотивација, ама сега пошто нема многу трки, треба да останеш во форма, ниво да си, да. Еден континуитет да се задržиш. Да, мајндсетот да не ти се смени за наредната трка и да е за 6 месеци. Јас искрено и немам некој така посебна мотивација кога ќе трчам. Сакам да трчам и прво место си идат само по себе. Реално, немам некоја посебна мотивација. Така, кеф ми е убаво. Ме мотивират едноставно тоа што друго правам нешто. Дур трчам убаво, ми е да одам да се издувам, човекам. Да се издувам едно 30 километри. 6 километри ќе одам на утра да избега, да излези лошото. На тренинг сам да те прашам, пошто ја тренинзи 10 сати, ама мотивација сигурен сум, гледам кога ќе ставаш историја со музика, со она, кај
Шо стил? Агресивно, јако Не, да енергично? Добро, Шо можда... сакаш? Шо ти е добро. најмногу, шо те Некои онакви, песни шо се- ти дават? Некои песни се, да речам, агресивни. Не многу, не ме мотивираат мене песни, бе. Убаво ми е некако темпово. Во ритамов ти, Во ритамов ми. енергијава ти, она. И да, што викаш, енергија природно е, бе. Ритамов дур трчаш на тело. дај кажи некоја песна или некоја На- бенд некој. Најубај за трчање ми се Тул. Значи, онака ритамон му е скроз се сап. Некојаш дури имам осетено дека дур дишам ко музикава шој. Тоа се си е И некако, знаеш, чудно е. И можам и без музика, навикнат сум, ама најчесто кога ќе пуштам музика и во некој свој свет си шибам скроз во различен свет. Кога ќе ги поврзиш природава и музикава, пуба комбинација нема. И трчање нормално како динамична една активност во сето то. Ту, не знам, Од рапој, нешто. рап. Рап не слушам многу в планина. Рап ми е некако многу напнато. Пред трка, што слушаш? Пред да почне трка, слушаш музика, нешто те опушти пред она нешто да се сконцентрираш. Абе, цело време слушам музика. Пред ево да речем имаш некоја она рутина што ја практикуваш пред сека трка или зависи од моментот? Рутина пред трка. Некако многу брзо ми иде пред трка. Пошто сабајле се, па стан, виш, јаиш на брзина, треба да стигнеш до место кај што е тркава, се облеквиш, не знаеш што да облечиш. Вечерта се си наместил, ама кога ќе дојде тренинга, нешто фали, нешто. Чудно е. Многу филингов што е претркава, не ти е истко вообичаено, а све си вообичаено. Нешто те боли, нешто, не знам, се по... Хипохондрици ставиме сите, реше леле за за колено. Нешто, да, нешто ти... Така имаш некој чувство. Нема да можам да тржиш, зашо овде ме боли? А колку е имат лимит некој овој спорт што го Па, лимит? Да кажеме. Баш затоа е убаво што никогаш нема лимит. Имат лимит, ама никогаш нема да одознаеш лимитот кој ти е. И твојов личен и на планини бе, бескрајни се, немат. Да, ама немат пример да речеме до 30 години и после коленава послаби ќе се во тој стил лимит и демек до таја година имам граница кај што ова сакам да постигнам и после ќе биде поиќе рекреативно или не гледаш така? Не гледам така. Прво треба да останеш здрав, силен, без повреди. Тоа е најбитно, здравие во сега. Тоа ти зависи после. А без овој спорт е некако екстремен. Многу си подлежен на секакви повреди, не само на повреди, туку и општо ветришта, дожд, цела вечер. Не знам што се деси, да. И доста е битно, значи, внимателно исхрана, све и трчањево, да внимаваш кај трчаш, отрчаш, не треба на тренинг да даваш максимум. Еден куп работи се поврзани што и убава исхрана, правилен тренинг и убав одмор. Ако тие работи ги практикуваш, можеш да трчаш доколку сакаш во живот. А психичкиот дел, пример на трка, ќе речеш 6 километри. Сигурно имаш момент на сред трка кај што кажеш, не можам поиќе. Да. Се откажувам, готов, Да. паѓам. Не дека не сакам да завршам, не можам физички да издржам поиќе. И психички, психичко нека ти го потисвит физичко во некој момент. Никогаш не викам не можам физички да издржам поиќе. А психички паѓам, нормално е тоа. Кој не Се им кажавме на овие што ќе се тркат против тебе. Како да те стигне. Како, не знае. Јас си правевме муавет, ние со тој на 42 што трчавме, ама го победив. Психичкиот дел е на 66-кава што трчав од
Светинаум до Охрид, таму на кај 30 км, ме фати некој грч на ногава и, знаеш, боли, ти се обидуваш да останеш психички стабилен за да задржиш и физички овде да го задржиш. И си викаш, окей, боли цеа, знаеш, си имам сега своји работи што треба ги исполнам, знаеш, не е лесно, треба да внесиш калиум, натриум за то да функционира. Свесен сум од што е настанат проблемов и како да го санирам. Тоа е најбитно. Да. И издржи до пунктов, си викаш, до освежителна станица, таму ќе се регенерираш И после газиш до крај. И си шиваш. То наистина болеше многу и то беше негде на 33 километар ме фати. Пунктот беше освежителен на Санџура на 42 така нешто. Па пак не е малце 10 10 километри. километри требаше. Не е малцето. Како било малце и на 1 метро 10 метри ти е во такво... Да. Особено во таква Да. ситуација. Во умов сикаш не се стигви тоа. Нема шанси. Си пуштив музиче, си пее во имате на студино се викате на поле. Си пее код не сум на трка. Никој не ме стигви. Јас стигвам, си пеам, си уживам. А си трчам, јас нормално, то боли. Пошо не смеш да му даеш на значење многу и на болка, како да кажам. Нормално треба да ти. А што не е нормално? Да. Обично немам некои проблеми на трки. Све ми е под конец и сакам да ми е под конец и цело време. Некако и во секојдневниот живот станви обсесија некако. Да ти е све под конец. Да сакаш да си одморен, спремен за тренинг, па рековери пак после тренингот, јадење, све витамини, све колку што треби, уба исхрана, значи дамбетар од бодибилдер, значи скроз она бодибилдериве толку не пазат. Сега јас не велам дека јадам некоја храна ко тие што јадат нешто скроз сакам да си ги внесам нутриентиве потребни што ми се, сакам да е квалитетна храна, што не значи дека хамбургер ќе јадам хамбургер, пица ќе јадам. Да, бе, да, зашто не. Да си даеш на дужичето малце. Све што мој. Сега слаб сум јас, 55 кила, што се викат. Ама пак мора ти исхранава да е топ. Да. Пример, ке те боли некој мускул, сеш ме боли мускулов, ша треби сега да внесам, дали треби тагнење. Која е причинава што ме боли мускулов, да не ме боли пак истиот мускул, да го јачам, дали треби тоа јачвење, дали треби ти исхрана, дали што И то све сам го правиш, нема некој кој да ти кажеш вака треби, така треби. Да кажеме генерално, немаш Нема. персонален тренер кај што ќе се грижи за тебе. Имам јас тренер, ама тој појќе за тренинзиве. Друго дел јас сам сам што Добро, се пак Шо ти и најво тој- си го знаеш и телото и како ти функционира, што му треби, како му треби валјда. што и тој имат разбирање, ама немој цело време тој да ме прати, јас сам си ги правам тренинзиве. И муаветов ми беше што читам претежно од интернет, ваму таму имате ен куп литература и оние што се аудиобукс ги слуша. Многу фактори влијаат врз тело, врз само тело и никогаш не можеш да постигнеш баланс. Со овај спорт тоа е цело време нешто ќе те боли. А сега пошто рече со овај спорт како и цело ова, сакав да те прашам дали имаш себе си вака лично некоја цел што сакаш да постигнеш. Дали имаш цел во иднина што гледаш, не викам следна трка или за 2 трки, во иднина правиме на долгорочно. Имаш ова цел, сакам и после тоа поинаку ќе размислувам или не си ставаш такви нешто цел овде. Точка може и да речам и доста е. И доста? Или не мора да речеш викам- доста, ама да имаш нешто што сакаш, дали имаш цел, дали имаш После нешто се- такво што те мотивира.
после секоја трка си викам, доста. Појќе ова трка не ја трчам. Иначе имам цели така, што сега ги гледам недостижни и знаеш, добро е некојаш кога ќе помислиш на некоја цел што имаш и срав да те фаќа. То некако мотив ти даат. Пример, не знам, сакам 160 километри да трчам околу Монблан. Сакам на високи планини да пробам некои брзински времиња на екстремни услови, некои то понатаму, то така некои цели што те прават пожив, сега те мотивира да тренираш. Да тренираш појако, за тогаш да си силен. Да. И Ако дојде моментот, ако дојде моментот, да си спремен. абе, ќе си дојде све моментот, само со време мора да ги поминиш некој ниво. Мора да се Ама е изгориш. битно е што има таква, важно е да имаш таква цел во Да. животот. И не е една, дури ета неколку. Сигурно виднина уште поќе може да ги се појаве што би имал. Што би сакал, ама не можеме све да постигнем. Да, бе. И рачу. Сега виднина што е следно. Која трка што сакаш во наредна до крај на 2021, ево да кажеме. Са следно е Охрид Трейл што идат по календар или Да. имат април нешто. Охрид Трейл. Имав сега за недела имав трка, ја откажа. Откаже Ќе ја трчам во сопствена режија. Да си видам само до кај сум, што сум со тренирано. Пошто можам да направам конкретен резултат, да го споредам со времињата од минатите години. Друго е на трка, се тркаш со други, ама и сам некош. Следно е 15-16 кога е 15-16 мај Охрид Трейл. Така нешто беше. То ти е 66 следно, км. 66 кога ќе трчаш пак ќе браниш титулата од лани. Титулата, да. Прво место, Да. кое време беше лани? Мислам 8 сати и 1 минута. Е, тука не бев под 8, Под 8 не една беше. минута. А после тебе вториот колку време после тебе заврши? Не знам, сат време негде. Значи маеш и да си одмориш, типа Па си јадев супа на велјасто горе на пунктот. то. А сега годинава имаш конкретно за време да ти е под 8 сати? Па Цел некоја? да. Сакам барем 7,5 часа негде. Би било. Би било одлично. Па сега пола сат да спуштиш, рачунај Не. спуштив на водно матка, пола сат спуштив. 42 км, шо Да, толку време таков напредок. топ. И после имам светско првенство, значи прво светско првенство што ќе трчам, ако е све окей со ситуација. Каде? Во Италија, сега не знам која беше точно, На Монца формулава каже. не знам која беше точно градов и планинава. Гледав, баш вчера гледав снимки, многу екстремна трка до 2500 се оѓа. Топ. Сега не е кај нас до 2700, ама до Кога е? Кој месец? на две трки сум пријавен, вертикалот е на 29 главната трка е на Кога 29? јули. Јули? Главната трка е на 1 август. Аха. И пред тоа се надевам дека ќе име ко репрезентација на Skyrunning, таа е Шпанија. Супер. Таа е 42 Шпанија, таа е светско првенство оверал, значи и во сениори, Све заедно. 42 километри е. Другава е само јуниори, до 23 години. Јут. Таа е 20 километри со 2000 негде метри, ко на Тито врв, нешто слично. И ќе се спремам за нив, па ќе видиме. Здраве. Со среќа за тоа. Здравје, да. Друго нешто кажи, дали имаш што сакаш да кажеш, нешто што не спомнавме, нешто не знам да им порачаш нешто на луѓе околу млад спортисти или на спортисти, поима не. Епа, Ништо што ти лежи на душа. што ми лежи на душа. Ништо, да прават тоа што сакаат, што им е кејф, да се активни со било што. Значи, култура, спорт, све тоа си оѓ поврзано. Природа,
да си ја сакат земјава едноставно кај што живееме, да ги искористат сите ресурси и можности, да речем. И тоа е тоа, друго. Доволно и тоа. Да се дешават нешто во градов кој ќе е Охрид, спортски, културни манифестации, пошто ние како спортисти, еве јас како спортист, оиш планина, сам си некако планинава те влечи, те повлекви, знаеш, кој ќе рече дивјак, ама навистина е така. То природно ти да се дистанцираш некако од цивилизација, пошто, знаеш, инаку е некако на планина кој ќе се осознаваш кој си навистина, не си некако социолошко битие. Природно некако, а долу со културава некако пак се враќаш. Ако нема така културни настани, манифестации, интеракција, многу ќе се здивиш, ќе се повлечиш и мора да имат баланс во тие работи. Мора да се сложам тука 100%. И затоа убаво е така некои културни манифестации, дружби и настани да се дешаваат. Сега не само за мене, не викам за само за мене. За сите, да имат за секој да се одбери тоа, сакам она, сакам. Не е само за планина, јас ти кажувам така, за јас кажувам за планина дека те повлекви некако те прави дивјак. А имат и други работи, сега некој цело време работи некоја работа од 9 до 5 и то те повлекви во некој ниво и било шо, некој многу понапорни ствари прави. Тука е кај што не зближви како култура, како културни суштества, некако роботи и како дивјаци. Да, морат балансот, да се најде, сложам 100%. Друго, да ти се заблагодарам што присуствуваше во нашиот подкаст, имам нешто да ти кажам. Имаше кажа доста работи, ќе остане нешто за следно здравје, кое се вратиш од на светско првенство или наредна прилика. Да ти посакам многу успех во спортот, во идниве предизвици, подвизи во се Охрид трейл, следно па ова за светско да се вратиш и ти индивидуално и ко репрезентација во Шпанија да некој успех ето да и да се крени уште малку свеста за овој спорт и да се вложи уште толку да пошто имате ево талентирани, посветени млади луѓе, па се надеваме дека ќе имат и поголем слух и сето тоа за да не остае така само од себе, да се развива, туку дека малце ќе му даете на пуш, што се викат, ветар во грб малце, ковака се нас, што ни бриши ветрот. Цело време напнато. Не бркат. Така што тоа е тоа, да си останеш здрав, за газиш сегде и сите што си ги имаш цели ти повисоките и на пократко гледиште да си ги оствариш и друго не знам што. Се надевам се гледаме, следно се гледаме на Охрид трейл. Фала многу за дружбата што си кажавме вака, што си споделивме. Во секое време. Имат многу приказни вака за планина, стално се дешава. Следно ќе седниме негде погоре в планина, ама кај што не дува толку. Во поинаква она средина малце ќе наместиме и тоа што само ќе удриме на приказни што се име дешава во планина и случки. Не, пошто 6 километри многу работи се дешава. Многу работи, да, ние така накратко ги подспомнавме, чепнавме само. Тоа е тоа, фала многу. 12 епизода, Дејан Ангеловски може да си одјави, така сакаш. Тоа кажав, што кажав. Јас прашав, што имаш да се прашат. Тоа е тоа, ево. Со дрифт, Токио дрифт. Одјавивме, ево. Да. Тоа е тоа, фала. Поздрав. Фала многу.